13-годишно девојче се удави во дупка со вода ископана за изградба на зграда во Скопската општина Илинден. Според кажувањата на жителите, девојчето влегло во ископот за темели кој бил полн со вода, за да го извади помалиот брат и уште едно дете кое влегле да се капат. Девојчето се удавило во насобраната вода. Според полицијата, несреќата се случила околу 14 часот. Локалните мештани веднаш повикале брза помош и го извадиле девојчето од водата, но лекарите само ја констатирале смртта на девојчето. Жителите кои ги затекнавме на лице место побараа одговорност од општината, но и од фирмата што го градала објектот поради тоа што местото не било обезбедено и не бил поставен заштитен зид. Овде требало ограда да има и да не може никој да преди на тоа. Да речеме влегле, го скокнале зидот, ајде. Ама ова све отворено. Цела година го ставија вака. Се смеат, сите се смеат, еден камион денеска ќе донесе, последна недела еден камион. Тој што го направи ова, што го остави вака, сакам одговорност да биде голема одговорност. Околу 2 часа траеше увидот на полицијата. На местото на настанот присутен беше представник од општината, на тоа избегна камерата на телевизија 24. Недостапен да одговори на прашањата беше и градоначалникот на општината. Од општината тврдат дека не знаат кога градоначалникот ќе се врати. Прашањата не упатија да му ги испратиме на мејл, пошто писмено ќе ни бидат одговорени.